Добро вечер. Ако сте подготвени сите, уред да ги почекаме колегите. Уред, ви благодарам. Почитувани, дозволете најпрвин во име на ВМРО ДПМН да се заблагодарам на сите граѓани на Република Македонија кои излегоа на изборите. Ја сватија важноста на моментот на носење на одлука и гласа по свое лично убедување. Воедно, како партија, имаме почитување и кон оние кои не гласаа во првиот изборен круг, но сме убедени дека во вториот изборен круг ќе ја дадат поддршката за опцијата која носи промени, надеж и нова иднина. А сега, околу самиот изборен ден. На власт во државата имаме гарнитура која е потопена во криминал и корупција. Соодветно на тоа, имавме избори каде забележавме нерегуларности, нарушување на изборниот процес и коруптивно делување на власта. Па така, во текот на вчерашниот и за вчерашниот ден забележавме кршење на изборниот молк, заплашувања, притисоци и уцени од страна на носители на јавни функции, поедини министри, злоупотреба на државни ресурси за партиски цели. Имаме отворени сомневања за подкуп во Прилеп, Велес, Битола, во Делчево, во Демиркапија, во Неготино, Охрид, во делови на Скопје. Брутален физички инцидент на напад врз новинар и медиумски работници во Прилеп. Во 21 век имаме информации за бугарски воз, информации за полнење на кутии во Сарај. За ова поднесовме и приговори. Демократијата во Македонија ја загрозува Зоран Заев, неговата лакомост по пари и фотелја, ништо повеќе од тоа. Но она што е навистина позитивно е што народот денес излегуваше и зад параванот заокружуваше нова иднина. Нема да предвидуваме точни резултати, ќе почекаме тие да пристигнат, но она што го очекуваме се добри резултати и во многу општини ќе водиме и ќе победиме. Очекувам народот да ја препознае шансата која им стои на располагање, да донесеме надеж и заеднички да градиме нова иднина. Ви благодарам. Имате ли досега некакви информации од избирачките одбори, да стигнуваат ли некакви податоци, за сега си уште? Значи, ова е само најава за периодот кој што следува, а тоа е да ги пречекаме и да ги следиме информациите и да ги сумираме сите информации кои што ќе дојдат од терен. Како што ќе пристигнуваат информациите, нормално и ние овде заедно со вас ќе ги споделиме. Како што реков, ова е уште еднашка за да се пренесат нашите впечатоци од изборниот ден. Зборувавме за нерегуларности, меѓутоа зборувавме и за многу позитивна енергија. Видовме луѓе на терен кои што и покрај нерегуларностите излегоа, ја пропозна новата иднина и препозна надеж. Ке бидеме во тек овде како што ќе стигаат резултатите и вие и целата наша јавност ќе може да се запознае со повеќе детали. Имаше проблеми со апаратите за отписок од прст, поради тоа беше и пролонгирани на часот на гласање. Ваш коментар за ова, на колку избирачки? Така е, токму поради тоа, еве како што гледаме, овој прес наместо во 19 часот се одржува во 19:30, се пролонгираше изборниот ден, меѓутоа изборите не завршуваат во еден момент. Знаете дека на некои избирачки места може да има и прегласување, некаде може да биде продолжено времето на гласање поради тоа што избирачките места биле затворени. Денешната оценка и реакција на ДИК после она што се случи со терминалите, според наши податоци, повеќе од 20 до 25% од луѓето не се совпаднале со биометриските читачи, меѓутоа по она што го видовме и реакцијата на ДИК изутринава, се најде и за тоа модус. Дополнително ќе се направат анализи дали тоа влијаеше на излезноста и дали тоа остави некои други последици за нерегуларности на изборниот ден. Како што реков, ова е само најава, ќе бидеме во контакт, само што ќе пристигнуваат информациите и ќе ги споделуваме овде со вас. Тоа што вие сте на пресот, а не председател на партијата, дали тоа значи дека можеби не се баш резултатите како што ги очекувавме или дали ќе има попрасно председател? Не, тоа значи дека јас сум на пресот, да, се разбира. Благодарам на прашањето.
Верувајте, и ние не ги знаеме резултатите, исто како и вие што не ги знаете. Никој не ги знае резултатите. Ние она што можевме да го дознаеме енергијата која што ја видовме денеска, посакувавме поголема излезност, меѓутоа видовме охрабрени луѓе кои што споделуваа и на статуси и на социјалните мрежи, кои што даваа поддршка и на надежта и на новата иднина. Видовме и многу притисоци и сметаме дека тоа ќе резултира со многу добар резултат и се надеваме дека сето тоа и надминување на овие проблеми ќе резултира со уште поголема излезност во вториот круг за конечна голема победа и да се ослободиме од хунтата на господинот Заев.